Добре, ја користам оваа прилика да информирам македонската јавност дека Централниот комитет на ВМРО-ДПМН донесе одлука за утврдување на датум, место на одржување и број на делегати на вонредниот 16-ти конгрес на партијата, имено како датум на одржување на 16-тиот вонреден конгрес на ВМРО-ДПМН, ги утврдуваме деновите 22 и 23 декември 2017 година како место на одржување на 16-тиот вонреден конгрес, извинувам, на ВМРО-ДПМН, го одредуваме градот Валандова. Инаку, исто така, денеска Централниот комитет на партијата донесе одлука и за бројот на делегати кои што ќе учествуваат на овој 16-ти вонреден конгрес на партијата, и тој број на делегати е вкупно 544 делегати. Списокот на делегатите ќе биде, веднаш по завршување на седницата на Централниот комитет, објавен на веб страната на партијата.